Моделите на MG не се популарни само за европските купувачи. Марката, која во Индија настапува под своето традиционално име Morris Garages, го претстави големиот теренец Majester. Изведен на техничка основа на кинескиот Maxus Territory, тој претставува перјаница во понудата и со својата должина од преку 5 метри и тежина од 2,4 тони доминира во класата. За погон користи дволитерски твин турбо дизел кој развива 215 коњски сили и импресивни 478 њутон метри вртежен момент. Спарен со осумстепен автоматски менувач, дава сериозни теренски предиспозиции, за што заслуга има и можноста за блокирање на трите диференции. Може да прегази вода длабока 80 сантиметри, а возачот има избор од дури 10 режими на возење прилагодени на различни услови и подлоги. Внатрешноста со три реда седишта е осмислена да ги спои луксузот и модерните технологии во согласност со премиум амбициите на моделот. Доминираат два големи екрани, панорамскиот покрив го нагласува чувството на просторност, а безбедносниот арсенал го предводи пакет со напредни асистенции за возачот. Предните седишта имаат вентилација и масажа, додека врвниот аудио систем, амбиенталното осветлување и тризонската климатизација создаваат атмосфера достојна за цената која се очекува да се движи помеѓу 36 и 42 илјади евра. Ќе се произведува во Кина, а постојат сериозни назнаки дека ќе биде пласиран и на други пазари, меѓу кои скоро сигурно нема да биде Европа.